На 2 и 3 јуни годинава ќе се одржи третиот меѓународен меморијален боксерски турнир Мирослав Петровиќ. На турнирот ќе учествуваат боксери од над десетина европски држави, а ќе се натпреваруваат во две категории, јуниори и сениори, информира Самет Салиевски, координатор на турнирот и тренер во боксерскиот клуб Куманово. Салиевски очекува на турнирот да дојдат најдобрите боксери од просторите на поранешна Југославија, шампиони и олимпици. Ќе имаме две категории на бокс, јуниори и сениори. Сите категории се полни со боксери кои што ќе имаме 11 борби за јуниори, 11 борби сениори. Тоа значи дека и полуфинале ќе имаме 22 борби и финалето ќе биде со 22 до 24, од кај што ќе имаме една женска атракција која што е од Германија, инаку е кумановка, од Куманово потекнува, сениор, ќе биде атракција за кумановската јавност. Куманово ќе биде град на боксот, мислам дека и така и самиот турнир го назначивме, бидејќи Мирослав Петровиќ е човек кој што даде голем допринос за самиот развој на боксот во Куманово и тука мислам дека и сите ќе се сложуваме дека Куманово е број еден. Имаме младинци, имаме млади генерации кои што со нив ќе пробаме да направиме нови имиња, како што се Реџеповски, Русевски, Лимановски, Реџеп Јакуфи, многу, многу други боксери кои што Куманово има со што да се фали. Турнирот ќе се одигра во училишната спортска сала на Перо Наков. Ние имаме комплетна поддршка покрај Градоначалник Совет на град Куманово, Федерација, Боксерска федерација на Република Македонија, како и Министерство за спорт и култура на Македонија. Така да оваа година, трета по ред, имаме максимална поддршка од сите чинители на боксерскиот спорт. И годинашниов турнир го организира Боксерскиот клуб Куманово, а е поддржан од Агенцијата за млади и спорт и Општина Куманово.